За да постои условно извршување, мора да постојат и услови. Понекогаш условите може да бидат големи и сложени, но на крајот тие секогаш се сведуваат кон две вредности: точно и неточно. Целта на условите е да проверат нешто. Со нив можеме да ги споредуваме броевите, да проверуваме акции од корисникот, да проверуваме допирање на некои предмети и уште многу други работи. Доколку условот е точен, тогаш со помош на блокот if then во Scratch, програмата ќе ги изврши сите блокови внатре во овој блок. Тие можат да бидат зголемување на вредноста на некоја променлива, поместување на некој предмет или прикажување на некоја порака. Но доколку овој услов е неточен, тогаш програмата ќе ги прескокне блоковите во внатрешноста на блокот if then и ќе продолжи понатаму со извршување на останатите блокови. Да забележиме дека условите во Scratch представуваат блокови во форма на шестоаголник. Честопати во програмите кои ќе ги работиме ќе сакаме да извршиме некои блокови доколку условот е точен, а други блокови доколку условот е неточен. Во Scratch тоа можеме да го постигнеме преку блокот if then else. Блоковите во делот then ќе бидат извршени само ако условот во шестоаголникот е точен, а блоковите во делот else ќе бидат извршени кога условот ќе биде неточен. Условите ни овозможуваат да креираме програми кои се разгрануваат. Замислете дека си одите од училиште на кај дома заедно со вашите родители. Доколку на тестот сте добиле 5, тогаш вашите родители ќе ви купат сладолед, а во спротивно ќе одите дома. За почеток ќе почнеме со блокот when green flag is clicked. Тој блок можеме да го најдеме во менито Events. Понатаму, од менито Sensing, ќе го земеме блокот Ask and Wait. Тука ќе го поставиме прашањето колку години имаш. Следно ќе го искористиме блокот if then else од менито Control. Да забележиме дека во овој блок имаме еден правилен шестоаголник во кој треба да го вметнеме условот кој ќе се проверува. Некои од условите се наоѓаат во менито Operators. Од ова мени можеме да го земеме операторот поголем. Внесените години кои корисникот ги внел ќе бидат сместени во променливата Answer, која можеме да ја најдеме во менито Sensing. Во овој пример, вредноста во променливата Answer ја споредуваме со бројот 10. Доколку овој услов е исполнет, духот треба да му каже на корисникот дека тој може да продолжи да влезе во замокот. Тоа можеме да го направиме со блокот Save for 2 seconds од менито Looks. Пораката која што духот ќе ја каже нека биде може да влезеш во замокот. Доколку условот е неточен, тогаш добро би било духот да каже некоја друга реченица. Тука повторно можеме да го искористиме блокот Save for 2 seconds од менито Looks. Пораката која што духот ја каже во овој случај нека биде почекај уште малку пред да влезеш. За да извршиме програмата, кликаме на зеленото знаменце. По внесувањето на годините ја добиваме пораката од духот може да влезеш во замокот или почекај уште малку пред да влезеш. Повторно, и овој пример ќе го започнеме со блокот When Green Flag is Clicked од менито Events.
од менито Sensing со блокот Ask and Wait ќе го поставиме прашањето која е бојата на мечката. Понатаму, од менито Control ќе го избереме блокот If then else. Како услов ќе го искористиме операторот еднакво кој се наоѓа во менито Operators. Од менито Sensing ќе избереме променливата Answer и вредноста во неа ќе ја споредиме со вредноста кафеава. Доколку одговорот е точен, тогаш мечката треба да му каже нешто на корисникот. Тоа можеме да го направиме преку менито Looks со избирање на блокот Say for 2 seconds. Мечката може да ја каже пораката Браво, одговорот е точен. Во спротивно, мечката треба да каже некоја друга порака. Повторно ќе го искористиме блокот Say for 2 seconds. Во овој случај, мечката може да каже одговорот не е точен. Сега ќе извршиме програмата со кликање на зеленото знаменце. Гледаме дека мечката го поставува прашањето која е бојата на мечката. Откако ќе ја внесеме бојата, ќе го видиме и одговорот од мечката.